Неколку дена нема греење во училниците и наставничката канцеларија во Основното училиште „Ванчо Китанов“ во Пехчево. Децата се смрзнуваат, а ништо подобро не е ниту за наставниците кои онлајн настава држат од своите работни места. За проблемот реагирале родителите, но и покрај реакциите, решение нема, пренесува порталот Брегалнички. Според градоначалникот Драган Тренчовски, проблемот бил последица на промена на системот за греење и за подетални информации не упати кон директорката Добрила Јовеска. Таа пак за телевизија Стар потенцираше дека причина за проблемот со системот за греење е корона позитивниот резултат на главниот мајстор. Училиштето, значи, моментално котелот што го бараме на пелети да биде вграден, утре доаѓаат и да работат. Кај нас котелот што е на нафта е во исправна состојба, но кога го извадиле овој што бил на дрва котелот стариот, оставиле една цевка незаварена и сега не можевме да го вклучиме тој што е на нафтата за да грее. Инаку ние имаме греење. Тоа се работи во централност, инаку во подрачните училишта секаде си има греење, значи не е проблем. Проблем имаше пошто имаше заразен, тој што треба да го мести котелот беше од ковид-19. Очекувањата се дека проблемот со греење ќе се реши утре.